Што е било? Не, не сте видели што е било. Украдено уметничко дело на хрватскиот уметник Андреја Кустиќ во музеот на градот Скопје на манифестацијата Бела ноќ. За сега нема информации кој ја сторил кражбата, а Кустиќ случајот не го пријави во полиција и не откри која е материјалната вредност на проектот. Се работи за Табакера, дело кое ја претставува Југославија и социјализмот, а го критикува капитализмот. Било е шест цигара, cigarila malih, a na kutiji je bilo tisnuto Tito. Tito i lik Tita i piše Tito. I dolje ona naljepnica „Pušenje ubija“, koju sam ja, pušenje sam prekrižio sa crnim markerom i napisao „Kapitalizam ubija“. E, to je bilo to. Bilo je šest cigarilasa koje predstavljaju šest republika. E, ja bi to okrenuo na bijelo, bez obzira što je to tvoj rad. Meni se čini da je neko htio reminiscencije na bivšu državu, pa si je pokupio druga Tita. Украдената табакера е дел од меѓународната изложба на 49 автори од светот, во која учествуваат и македонски уметници. Ima jako puno radova koji se, kako bih rekao, nadovezuju na političko stanje i vaša i naša država je u nekakvoj polutranziciji. И покрај кражбата и големите турканици низ главниот град, шестата по ред Бела ноќ беше масовно посетена. Изложби, инсталации, музички перформанси, театарски претстави го потврдија овогодишниот наслов „Експлозија од уметност“.